Ти лайкче от мене. Да, влези! Господине, добър ден! Добър ден! Имате ли време 5 минути? Имам, да, повелете. Защо се работи? Бабака, аз съм анкетар. Ага. И правам изтражуване на тема колко ефективно се работи кај нас во Македонија. Изтражување е анонимно, комплетно. Так, так. Може да ми одговорите? Може, бе, нема проблем. Хвала. Видима, сега. У Македонија просек да се работи 4-5 саат, прилик. Сега, е, например, мен од партија ме вработи, ај супер ми е у администрација, ти кажам. Право, фала богу, не сум на шалтер. Ке си дојам на работа, ке си сварам кафенце, прво кафенце пиеме. Па ке се уклучам на интернет да видам, нели, шо има ново, да разгледам интернетот вака. Така, е, после поработувам саат-два, и после може пак кафенце. Пак пијам кафенце, па доаѓа време за пауза, идам на улица Македонија на пауза, се враќам, после пак уште саат-два поработувам, и така да мене, еде, у денот, активна работа ми се фаќа околу 4 саат. Значи да пишам 4 часа. А некој денови ни толку, ама пиши, да. Так, добро. Ориентациона 4. Да, да. Ви благодарам многу. Ви благодарам и вас. Пријатно. Хајн техно е се анкети. Колку часа работите? Анонимна е ова анкета. Сигурно така анонимно. Да, нема потреба ни име ни презиме, само колку часа работите. Е, добро, вака запишите. Јас сум новинарка, иначе добро. Работа му е на наша еминентна телевизиска куќа, одам на работа, значи ме праќаат на прес, после се враќам, го гледам материјалите таму пола сат, после монтирам, значи се на се, околу 3 сата целата работа ја завршувам. Во денот, така? Во денот, да. Добро, а задоволни сте од работата? И, абе, како да не бидам задоволна? Значи, после си седам на Фейсбук, е, магла факем да ти кажам, ама ден година, не поминува време, па шо сака нека биде. Е, ова да го нагласам. Што е многу битно, значи кога ќе си отидеш дома, мора да кажеш дека си се шинал на работа од многу работа. Така, добро. Еве да прецизираме сега за моето истражување. 3 до 4 часа во денот? А, многу и тоа некогаш, нема толку. Значи 2,5-3. 2,5-3. Фала ви многу, господи. Правам едно истражување, колку часа се работи во текот на денот во Македонија? Па јас сум наставничка, понеделник и вторник имам по 6 часа, во 1 часот више сум готова, си одам дома. Среда имам 5 часа и четвртак и петак имам по 3 часа. И тоа е тоа во текот на неделата. Инаку јас сум си многу задоволна од работата, одлично ми е, си имам време да си одам по кафичи, имам време да си шетам на улица Македонија, плюс зимски распуст, летен распуст, да. Уште плати ми да не ги зголемат и супер. Значи задоволна сте? Апсолутно задоволна сум. Е, сега искрено, онлайн кога бевме малку пубаво ми беше, ќе им дадам задача на децава, они си решаваат, јас се скролам на Инстаграм, ама и сега ми е топ, не се бунам стварно. Само уште плати да ги зголемат, царица ќе бидам. Е, сега дефинитивно. Како да запишам? 5 часа во денот дека работи, да? Ебе, некогаш се 5, некогаш се 3. Пиши у просек 4. 4. Господине, добар ден. Може да ме прашам нешто? Седи полека. Фала. Јас сум анкетар и правам едно истражување колку ефективно се работи кај нас во Македонија. Нормално истражување, ово е анонимно. Па ви, вака да ти кажам, ја работам во едно државно предпријатие, не е битно кое. И са мојата работа е теренска. Се 11 сата, прво ракијиче да си се напијам. Де работам, де одмарам, разбираш, шефовите појма немаат кај се наоѓам. Битно работа да течеме, разбираш. Да, ми чорбица сте јакмали. Да, добро, сакам сега да прецизираме колку часа во денот работите. Е, дечко, се почестам една ракија да се напиеш. Абе, напна цело, бави малце сега. Колку часа ви работите? Јас сум воопште напнат, него само ве прашувам колку часа во денот работите. Па дечко, тоа не се прашува некој што е на државна цицка, бе. Тоа треба да прашаш некоја продавачка у маркет, текстилна работничка, зидарна зграда, доктор, болничар, пекар, аптекар. Они работат по цел ден, ние државните сме посебен сој. Добро, да прецизираме. 5 часа во денот може да пишам дека работите? Иш да не те боли патка, ако пиеш ракија, пи, ако не ја магла да не те гледам. Пријатно, господине. Шо пријатно ми го пс***е во денот е, б***е. Пријатно.